Дозволете ми на самиот почеток да се заблагодарам на организаторите за денешниот настан, кој несомнено ќе предизвика размрадување на европските текови, за кои имам чувство дека во моментот стагнираат. Причините се повеќе димензионални. Основата е дека сме исправени пред планетарна криза, предизвикана од COVID-19. Криза која постојано ги менува приоритетите и тековите на мултилатералните процеси. Исправени сме пред предизвици кои ретроградните сили на целиот континент ги наметнуваат неевропските вредности, постојано девалвирајќи ги цивилизацијските придобивки, чии темели ги поставија Аденауер, Шуман и Де Гаспери. Во вакви моменти и во моменти кога дневната политика ги подкопува основните вредности, треба да си го поставиме прашањето. Што ако пред точно 70 години погледот беше свртен кон разурнатиот континент, а не кон иднината која денес ја живееме? Република Северна Македонија беше првата земја од регионот која го подпиша договорот за стабилизација и асоциација во 2001 година. Само 4 години подоцна станавме земја кандидат за членство во Европската Унија. А веќе во 2009 година ја добивме и првата позитивна препорака за отпочнување на преговорите со Европската Унија. И евене, 16 години подоцна, се уште сме во чекалната на Европската Унија. Како премиер, мојата задача е да носам тешки и храбри одлуки, да работам во најдобриот интерес на моите граѓани и да работам заедно со владата која предводам, да работам за онаа посветла иднина и визија која предложија пред 70 години втемелувачите на денешната современа, просперитетна и обединета Европа. Токму и затоа, пред 4 години, ги отворивме најгорливите дипломатски прашања со нашите соседи и истите ги затворивме во духот на добрососедството, современата мултилатерална политика и желбата за обединет регион кој просперира храбро напред. Изминативе година и половина поминавме нов процес која редефинираше методологијата за преговарање, но и се исправивме пред нови непринципијални прашања и бирократски ставови кои не може и не смее да бидат камен за сопнување на просперитетот на Северна Македонија. Мојата земја била, е и ќе биде крстосница на многу цивилизации, на многу етникуми и на многу културолошки вмрежувања, кои го оставаат најдоброто од себе за идните генерации кои го градат својот живот тука, дома. За жал, овој мал, балансиран политички екосистем кој сме го создале низ вековите, е ранлив. Ранлив е затоа што граѓаните не можат да продолжат да живеат само со идеја. Потребна е и храбра политичка акција. Потребно е повеќе од секогаш покажување на визија, храброст и одлучност во носењето на одлуките кои го стабилизираат континентот. Северна Македонија никогаш немала друг интерес освен мирно и достоинствено да кохабитира и соработува со своите соседи и со сите нации и етникуми во Европа. Но да бидам кристално јасен и да го повторам уште еднаш ставот на владата. Ние никогаш нема да си дозволиме да разговараме за она за што не може да се разговара. А тоа е кои сме, кои се нашите идентитетски атрибути и која е генезата на нашата државност и јазик. Би сакал да ја искористам приликата и да им се заблагодарам на комесарот Оливер Вархеј и сите политички и административни чинители кои постојано се тука со нас во овој процес. Посебно околу помошта која што ни беше дадена и која доправа треба да стигне во справувањето со економските последици кои ги доживеавме заради кризата од COVID-19. Тие 3,3 милиарди евра лани ова време навистина беа life saver, односно животно спасувач во време кога целата драма се истори од пандемијата врз целиот континент и овде во Западен Балкан. Владата на Република Северна Македонија пред 3 дена го усвои планот Европа дома. Со овој план ние јасно и гласно декларираме
што оваа влада ќе прави во однос на евроинтеграциите и процесите кои истите ги носи. Независно од расположението во соседството или во Брисел, ние сме посветени на доброто на нашите граѓани. Ги земаме најдобрите европски практики и ги вткајуваме во националното ткиво. Европа дома е својевиден роковник со утврдени активности и носители на тие активности, кои во точно определен рок треба да ги завршат своите обврски, за да ги напредиме институциите и системите, преку тоа граѓаните ќе добијат подобри услуги и подобар живот и уште еднаш ќе докажеме дека Северна Македонија го заслужува местото во Европската Унија и дека природно припаѓа во Европското семејство на народи. Документот е подготвен врз основа на обврските кои сме ги презеле во рамките на заедничките тела меѓу Северна Македонија и Европската Унија, а кои произлегуваат од спогодбата за стабилизација и асоцијација и препораките на Европската комисија. Низ реализацијата на овие европски реформи ќе ги исполниме препораките од Советот на Европа, Венецијанската комисија, ГРЕКО, извештаите и препораките од групата високи експерти, од оценските мисии и други меѓународни организации и извештаи. За секоја приоритетна област се наведени прецизни цели, активности, надлежни институции за спроведување на активностите и рокови за нивна реализација. Документот беше консултиран со граѓанските организации кои работат во областта на европските интеграции, како и со делегацијата на Европската Унија. Ковид-кризата не забави, но нема да не запре. Мојата влада има чист политички легитимитет, потврден на парламентарни избори, кои се одржаа пред нешто повеќе од 6 месеци, и тој легитимитет ќе го впрегнеме во полна сила да работи за доброто на нашите граѓани. Остануваме отворени, како и што сме биле досега, но нема да чекаме некој да ни каже каде треба да се подобриме. Доволно сме капацитетни да го направиме тоа сега и веднаш. Ad astra per aspera. Да, точно, патот кон звездите е послан со тешкотии, ама сега е време да ги совладаме сите нив. Ви благодарам за поканата и можноста да ги презентирам ставовите на мојата влада и мојот народ.